Во сабота се игра над преварите 14-тото коло од втората македонска фудбалска лига. Ова рунда не го носи дербито за обстанок меѓу Каменица, Саса и Карорман. Трите бодови се повеќе од важни за двете екипи во тешката борба за обстанок. Рударите не смеат да си дозволат нов пораз, бидејќи во таков случај во пролетниот дел ќе има многу тешка борба за обстанок, а во случај на триумф за Стружени, тогаш Карорман може да направи скок од едно место на табелата. Башкими по трите порази во низа против лидерот Беса ќе атакува на излез од резултатската криза и враќање на победничките патеки. Бод ќе биде позитивен исход за Башкими против Беса, кој е во Куманово, ќе допатува како фаворит за трите бодови. Беласица по поразот од Вардар во Неготино ќе бара враќање на победничкиот пат против ланскиот Праволига Скопје. Струмичини ќе имаат улогата на фаворит за седми сезонски триумф, а Пиратите во Струмица доаѓаат барем по бод. Детонит Плочковица на домашен терен ќе игра против Кожув од Гевгелија. Во меч каде домашниот тим ќе има улогата на фаворит за трите бодови. Градскиот стадион во Радовиќ важи за неосвоена тврдина, бидејќи тука никој нема освоено бод оваа сезона. Па Кожув ќе биде пред предизвик за освојување на бодови во Радовиќ. Новоци на домашен терен ќе игра против Вардар Неготино. Во меч каде домакинот ќе бара одмазда за поразот во баражот за втора лига. Двете екипи како повратници во второлигашкото друштво играат одлично. Новоци е нешто подобар во однос на Вардар, а домашниот терен и по добрата форма го прави Новоци благ фаворит за седми сезонски триумф. На Билинен извори ќе се одигра дерби за излез од резултатската криза на Охрид и Тетекс. Охригени на последните 4 надпревари немаат победа, а пак Штофарите нанижаат 3 порази. Трите бодови ќе бидат императив и за двете екипи, а Охрид ќе мора да победи со цел да остане во трка за третото место кое води во баражот за прва лига, но и да не дозволи нов пат на второлигашката табела. Особено на домашен терен против разиграниот Арсиме ќе бара излез од резултатската криза. Жетварите на последните 3 надпревари немаат триумф, а пак Арсиме е во победничка серија со 3 победи во низа. Особено сака победа и 3 бодови со цел да може во пролетниот дел полесно да се бори за директен и сигурен обстанок, а од друга страна Арсиме со нови 3 бодови ќе направи прогрес и до четвртото место на табелата. Пелистер никако не смее да се врати без 3 бодови од Прилеп, каде ќе се судри со ланскиот прволигаш Победа. Дербито меѓу Победа и Пелистер е значен и важен за двете екипи. Прилепчени не играат според очекуваното и со нов пораз може да се втурнат во комплицирана борба за обстанок.